Преку трибини со земјоделците, Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството го представува првиот јавен повик за оваа година од ИПАРТ пред пристапната програма на Европската Унија за помош во земјоделието. При тоа се презентираат мерките за аплицирање, а како новитет се објаснува и реализирањето на така наречената добра земјоделска пракса, што ќе биде услов за добивање на земјоделските субвенции. Воспоставувањето на добрата земјоделска и хигиенска пракса значи и повисок квалитет на производите, како и заштита на животната средина, што како услов се бараат согласно Националната програма за развој на земјоделството и руралниот развој од 2013 до 2017 година. Трибина за представување на повикот од ИПАРТ програмата се одржа во Облешево, при што беше речено дека тој вклучува три мерки, односно мерката 101, што се однесува на примарното производство, потоа мерката 103, намената за преработка и маркетинг на земјоделски производи, како и мерката 302, што се однесува на диверзификација и развој на руралните средини. ИПАРТ програмата ќе опфаќа неколку сектори, и тоа секторите лозарство, воштарство, градинарство, сточарство и живинарство. Значи, сите оние кои што се наоѓаат овде во овие сектори можат да конкурираат, можат да се запознаат најпрво со критериумите, ќе дојдат кај нас во агенцијата, поподробно ќе ги објасниме, ќе ги упатиме од каде треба да набават потребна документација. Ние сме овде да и помогнеме во врска со подготовка на техничките проекти, така што во секое време можат да се обратат кај нас. Огласот за аплицирање по повикот за средства од ИПАРТ програмата ќе трае до 5 мај. Паралелно со овој повик, деновиве е објавен и оглас на Националната програма за рурален развој, со кој земјоделците исто така можат да добијат подршка за своето производство. Овој оглас вклучува една мерка, тоа е 121,4 мерката, која што опфаќа набавка на систем за наводнување капка по капка за насади сопченка, сончоглед и фуражни култури и копање на бунари за наводнување. Значи, ова е таа единствена мерка, да секој оној кој што се бави со производство на овие култури што ги набројавме, може да аплицира за набавка на ваков систем, каде што може да си го модернизира своето производство, да го доближи до стандардите на Европската Унија. Да кажам дека овој оглас ќе трае до 20 април. Трибини за представување на новиот повик од ИПАРТ програмата досега се одржаа во Ризар и Облешево, а во наредните денови се планирани и за земјоделците од Зрновци, Чешиново и останатите населени места што гравитираат кон Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството од Кочани.